На ова јубилена година ние можемо со големо задоволство да излеземо пред нашите граѓани и пошироко, бидејќи успеавме од една така да кажеме рурална општина да се темелат, да се постават темелите на функционирање на локалната самоуправа, помина низ тешки периоди. Меѓутоа, со желба, со голема одговорност и претходните и мие, во втор мандат, 8 година, откако сам ја градоначалник, дадовме све од себе за нашите граѓани да бидат равноправни со другите околу нас, па можам да кажам се сближуваме и со урбаните средини. Јас ќе спомнувам неколку моменти кои са по мене најбитни. Значи, поред она што е и законска оврска на сите општини или па на локалните самоуправните единици, и ние направивме све за да имаме една добра инфраструктура. Успеавме низ овие години да обезбедиме, значи, еден пристоен живот за граѓаните на нашата општина. Направивме патишта и локални, и регионални. Успеавме 70% од населението има веќе добиено и канализација за отпадните води. Така исто доста инвестирано и во системот за водата, за снабдување со водата за пиење. Поред тоа, наидовме на големи тешкоти со образованието, кое е болна точка и ден денеска, меѓу тоа ми е стално со добра волја, успеавме и овие проблеми да ги надминеме. Јас голема благодарност упатувам и до граѓаните, па и до претходните градоначалници, што ми е низ цел овај период успеавме како една мултиетничка општина да ги сочуваме тие вредностите за кои сите се повикуваме, и ми е со голема одговорност може да служимо како пример во државава како може во таква една мулти етничка општина да функционира прекрасно, да немаме на тој дел никакви и најмалку проблеми.